Во моментов нема големи проблеми кај извозно ориентираните компании поврзани со неможноста да се извадат личните документи, особено патните исправи. Но доколку оваа ситуација потрае, ќе остави длабоки траги врз нашата економија. Ова е ставот на дел од прилепските бизнисмени кои што очекуваат во најбрз можен рок да се изнајде решение за оваа ситуација. Тоа сигурно дека ако оваа позиција потрае малце подолго, дека целото стопанство ќе биде во незавидна положба, затоа што ќе се затвориме сами вратата за извоз и ова е неподносливо, ако продолжи понатаму ќе биде неподносливо опкружување за водење на бизнис. Очекувам дека што побрзо ќе се разрешат проблемите со документите за патување и дека нема да се најдеме во ситуација нашите компании кои што имаат веќе договори за извоз, дека нема може да ги испочитуваат само заради бирократски проблеми. Бизнисмените очекуваат политичарите што е можно побрзо да ги надминат овие проблеми кои што може да имаат големи негативни реперкусии во иднина. Секако дека не е пријатно ограничувањето на движење, на слободата на движење и меѓутоа грешката е направена и сега треба максимално да се фокусираат оние чија што задача е да ја надминат оваа грешка и што побрзо да се овозможи на секој Македонец непосредно и непречено да може слободно да си се движи. Имаше поплаки до, да, имав сознание, имаше поплаки од неколку компании во централата и мислам дека централата превземе одредени мерки за да ги надополни истите. Инаку, Регионалната стопанска комора во Прилеп денеска избрана нов претседател. На местото на Ирена Јакимовска во наредните 5 години комората ќе ја води Никола Мариновски.